Добре дојдовте во последната 5 минути со Чавес. Не, далеко било. За оваа година, за жал, на СДСМ естрадна, која во мене виде непријател за сите глупирања при крајот на годината, кога беа пуштени на најако. Ороводци беа Јон Шмрчковски и Богданка, независната, кои агитираат кај ликови што ме знаат, се јавуваат по луѓе да правеле муабет со мене. Зашто бе? Може сакаат во живо да ми ги кажат пораките што ги пишуваат против мене. Говедо едно. Колку те плаќа ВМРО? Кажи нешто за Мицковски ако смееш. Не си ти Чавес, другарче, ти си Мадуро. Джвакај ВМРО-вец. Тебе поп да ти пее. Судбина бе брат, не е ни прв ни последен. Ти ли ќе збориш против УЧК? Море! Не ни ја чепкај цеца, вие го подметнавте бугарското знаме, ВМРО-вци едни. Ви благодарам за сите негативни коментари. Ова значи дека многу ве здоболело тоа што го кажувам и од ја говорам вистината. Големиот Горан Бреговиќ не за џабе има изјавено: зборувајте за мене, па макар и лошо. Само ставете поголема слика. Но главни ликови оваа година не беа само овие од СДСМ Продакшн. Тука беа и нивните колеги Цеца Ражнатовиќ, Аца Лукас и Спасен Силјановски. Еве, во Бихачка Рекордс се обседнати со Србија и така наречениот српски свет, ноќ на море им е Белград и Вучич. Сонуваат за нова шарена револуција, бидејќи тие само со некакви револуции може да дојдат на власт. Иначе, кој нормален би ги гласнал? Наместо да си го гледаат својот двор, што никој со интегритет не сака да влезе во органите на партијата, тие се занимаваат со Александар Вучич. Види им го паметот. И се во ова за да им се додворат на оние во Брисел. Изгорени се да ги пофалат во ЕУ. Нив Македонија не ги интересира. Еве Филипче е решен да го тргне секого кој му стои на патот и кој не се согласува со него. Сега наред дојде и Јован Деспотовски кој му беше против кандидат. Јован вели дека веќе не го препознава СДСМ. Па не можеш бе брат да го препознаеш, ова не е СДСМ, туку задграничен комитет Дубај. Во Дубај сега е сезона на градба. Еве и Венко замина кај другар му Зоки да му помогне. Да не мислевте дека ќе седи во Македонија за нова година како некој сиромаше. Кумот на Аркан, Тому Аврамски, тврди дека Заев гради 42 катница во Дубај, а оти ги видел и становите на Зоки и Венко. Кога Зоки ќе ја заврши зградата, ќе може да го викнат Хариджиновиќ да им пее кај нив дома, без да се плашат дека некој ќе ги објави на Фејсбук. По паметот на СДСМ беше тргнат и Аца Лукас. Овој колега на Јон по усисувањето, кај што пеел во клуб со капацитет 3 пати над дозволеното, кај немал работна дозвола за пеење во Македонија, исто како СДСМ, виновни му беа Мицковски и ВМРО. Друже, иди смени си ја личната карта. И ти како твојата затворска пријателка Светлана од Жито Раја завршивте со пеењето во Македонија. Џабе ти е нагрнувањето со македонското знаме. Македонците веќе не паѓаат на ефтини финти. За да не бидат само Цеца, Аца Лукас и СДСМ главни ликови ова година, се погрижи и Спасен Силјановски. Овој кичевчанец многу се налоти што градоначалници викале на забави и манифестации Срби и Хрвати, а не викале македонци. Друже Спасен, музиката не е хуманитарна организација, туку шоу бизнис. А како викаат? No business like show business. Тие македонци што треба да пеат и што ги сака публиката пеат, а и ти можеш да си пееш. Ке ти дојдам вечер јас во Зладова, ке ти легнам тивко јас на перница. А кој пее, зло не мисли. Ова беше се за оваа година. 5 минути со Чавес се враќаат по Божик. Господ да ја напомош на Македонија да ги издржи сите овие пациенти.